Добро е денеска по прекрасен повод ослободувањето на Струмица, една активност која што е предвидена во програмите и во буџетот за ова 2015 година. Ја спроведуваме заедно со организација на жени и банка за храна, но пред се со партиципација на многу хумани луѓе и компанија од општина Струмица. Изборот е да токму во ова училиште каде што еден дел од граѓаните најранливи во функција на сиромаштијата, токму дечињата кои што учат овде потекнуваат од сиромашни семејства, каде што овој придонес преку школски прибор и храна за овие семејства ќе биде значајна помош во периодот на најголеми издатоци за секое семејство, а тоа е почетокот на школската година, кој што е секако период и на подготовка за грејната сезона и предстојната зима, период на подготовка на зимници и слично. Оваа помош која што се организира ќе биде од значење за многу сиромашни семејства кои што ќе им олеснат на родителите самиот период да го пребродат полесно. Проектот го спроведуваме од 2012 година. Имаме донирано преку 8 тони храна на сиромашни семејства. Ова е од големо значење заради тоа што партиципативното учество е само делумно на општина Струмица, а учествуваат на вистина многу други компании, пред се под организација на банката за храна. Она кое што се донира секако од секојдневна употреба на граѓаните и од огромна помош. Проектот е зацртан во буџетот на општина Струмица со 300.000 денари. Го спроведуваме на два пати годишно по 150.000 денари, за да можеме и во периодот на пролет и во периодот на почетокот на есента да излеземе во пресред на граѓаните. Така да гледав денеска многу стрекни лица и на учениците и на нивните родители. Се надевам дека целта е постигната со спроведувањето на овој проект.